со балето, не комплетуана кравите работина, даваше знаци мајка му за теле. И проверив јас како видов дека е необично теле со две гле, му се јавив на доктора дојда, па го теле е природен. Бореде, нормално се функционира телето. Люди не ќе го чуваме дори ма живот, дори живеј, нека се живеј. Шо е наша страна, ќе му направиме се.